po meqëso Shqipëria ka kusht të shansit të Maqedonia dali më gjithashtu çekua lesna po edhe ili kebi atë çka po ru. Pa dobro, шансите се значително зголемени после победата во Швајцарија, меѓутоа тоа не треба да значи дека треба се опуштиме и да не да влеземе во надпреварот као да е веќе добиен. Репрезентацијата на Португалија е според мене поквалитетна од Швајцарија и ќе мораме добро да се намачиме, без разлика колку и да мисли јавноста дека ќе биде ова само еден или надпревар за нашиот да го завериме нашиот пласман на Европско првенство, сепак мое мислење е дека ќе биде стварно многу доста потешко отколку што повеќето луѓе размислуваат. Колку оној пораз во Португалија ќе биде мотив повеќе за сите вас? Па тој пораз во Португалија донесе во оваа ситуација кај што сме сега. Ние одевме на победа таму, меѓутоа сплет околности направија да се вратиме убедливо поразени. Така да сигурно дека ќе како спортисти, познавајќи се себе си, ќе барам јас лично мотив и цела репрезентација да покажеме и да се одмаздиме на репрезентацијата на Португалија и да докажеме дека разликата во квалитетот не е воопшто таква.